Ќе се гради или не скоро фабриката за електрични возила во Тетовската технолошко-индустриско-развојна зона, се поставува прашањето, откако денес таму не можат да се видат активности кои наликуваат за градба на објект. Иако екипата на Алфа телевизија не доби согласност да влезе во зоната и да сними на самото место, сепак однадвор, додека чекавме, забележавме дека таму денес нема градење. Како што покажуваат и снимките, има само две возила налик на градежна механизација, кои тоа време стоеја во место, а немаше и градежни работници. На вториот ден по помпезното најавување на почетокот на новата фабрика за електрични возила, тука не можат да се забележат градежни работи. Поради недозволениот пристап, не можевме одблиску да провериме и дали, како што налагаат правилата при градење, е поставена табла со информации околу тоа која фирма е инвеститор, кој ја гради, кој и кога ја издал градежната дозвола и слични информации. За да се снима во внатрешноста од Тетовската зона ни беше посочено да бараме согласност и информација од Дирекцијата за технолошко-индустриско развојни зони, каде испративме електронска пошта на која не добивме повратен одговор. На сајтот на дирекцијата објавена информација дадена од директорот Деспотовски за медиуми дека фабриката за електрични автомобили во Тетово ќе почне да се гради на есен, а според договорот, пробното производство се очекува во 2024 година. Како што беше најавено во саботата, треба да се гради објект кој би имал 60.000 метри квадратни.